Штраговите кои од топлите краишта се вратија во Кочанската котлина имаат проблем да најдат соодветни места за да свијат гнезда и создадат семејства. Поради тоа, на локално ниво, во поедини месни заедници веќе се размислува за изнаоѓање решенија како да им се помогне на овие преселни птици, кои во текот на сезоната претставуваат вистински украс. Покрај здруженијата на граѓани, локални институции и ЕВН би можела да помогне во создавање услови на столбовите од електричната мрежа, на кои штраковите можат да исплетат комфорно гнездо. Веќе има позитивни искуства во државава, каде на врвовите на столбовите се монтираат мали конструкции прилагодени за нив вредните екзотични птици да свијат гнездо за да го испилат своето потомство. Долгорочната цел е да се избегне нарушување на нивната биолошка динамика и да избегнат низа опасности по птиците, особено малите штракови.